Пречистителната станица во Дојран ќе биде готова за сезоната. Станицата за пречистување на отпадните води и дел од колекторскиот систем во оваа општина ќе се реконструираат пред почетокот на туристичката сезона. Општината најавува дека системот за прочистување во ова туристичко место ќе се зајакне и ќе биде подготвено за зголемениот број гости без да постои опасност од загадување на езерото. Вака, сега, единствен проблем кој што се појавуваше до овој момент е затоа што во функција беше само едниот блок, меѓутоа и тој еден блок не беше 100% активен, односно во функција, затоа што се јавуваше некое тесно грло помеѓу блокот и прочистителната станица која што треба, третманот фактички со УВ зраците. Меѓутоа, во овој момент е испроектирано така да сите тие средства бидат искористени, да се стави во вториот блок во функција, што значи го зголемуваме капацитетот и дел од колекторската мрежа која што ни појавуваше проблеми да биде средена со дополнителни пумпи, со проширување на капацитетот, така што сите тие првични аномалии ќе бидат отстранети. Пречистителната станица ќе се доопремува и во втора фаза, но сепак прочистувањето на езерото ќе биде многу поефективно откако ќе почне да функционира каналот на грчка страна кој требаше досега да почне да работи. Меѓутоа, тука не застануваме, секако дека во проектот кој што го имаме и го работиме во овој момент, а мислам дека по последните најави е веќе готов, ќе има и втора фаза, што значи дека доколку успееме, да кажеме, во подоцнежниот период од оваа година, со ребалансот да успееме да издействуваме уште дополнителни средства или во наредната година да бидеме вклопени. Затоа и брзаме, затоа што колку побрзо ги реализираме добиените средства, толку побрзо ќе можеме да аплицираме и за втората фаза, што значи планираме да направиме една екстра модерна прочистителна станица, која што ќе биде по сите стандарди и ќе ги задоволува стандардите. Така што мислам дека во сето ова ќе успееме и веќе ќе го решиме еден горлив проблем кој што ни се појавува последните 10-15 години. Дел од парите што ги користи Дојран за подобрување на квалитетот на водата во езерото ги обезбеди од владата. Таа во два наврата оддели повеќе од 1 милион евра за таа намена. Со средствата треба да се исчисти езерото од милта и прекумерената вегетација која што го гуши езерото.